Најголем број на демонообседнати луѓе доаѓаат баш луѓе кои што се бавеле со овие работи. Луѓе кои што оделе на бајачи, на гатачи, на некакви луѓе кои што имаат некаква биоенергија и така. Тие едноставно, знаете како, го заборават Бога и сега бараат помош од некои бајачи и гатачи. И што е и уште потрагично, многу наши луѓе, да кажеме, многу православни луѓе, одат кај оџи. И сега таму добиваат некаков запис, не знам, некаква вода и така, и тоа го пијат, а да не зборувам све што добиваат. И едноставно тие постануваат лесна мета за демонот.